Добро вечер на сите. И како и секој доктор, да ве прашам како сте? Дали сме добри? Може и подобро, нели? Овие здравствени, серија, нели, здравствени кратки предавања, немаме долго време за да ги обработиме, ќе ни покажат како да живееме, на каков начин да живееме, за да немаме некои болести од кои секојдневно страдаме. Оваа вечер ќе обработиме темата, првата тема, фактори за долговечност. Кои се тие фактори што ни го продолжуваат животот? Сине мој, не заборавај ги моите поуки и твоето срце нека ги пазе моите заповеди, зашто ќе ти ги продолжат деновите и годините на животот и ќе ти додадат мир. Така вели Библијата. Значи, долгиот живот или долговечноста ни е индикатор за добро здравје. Оној кој живее долго, значи живеел здрав живот. Така? Е, сега, претходниот стих што го прочитав вели: ако животот се живее во склад со Божите заповеди, тоа ќе биде еден долг и успешен живот. Како тоа? Значи, во Библијата има изобилно многу совети кои, ако се следат, ќе не заштитат од безброј зла и страдања во животот. Биле спроведувани многу истражувања за тоа кои здрави навики се поврзани со доброто здравје и долгиот живот. Ќе ги видиме кои се тие. Меѓутоа, од многу доктори и професори се правени и програми за добро здравје, како програмата New Start или Celebration, таа е понова. И овие акроними се всушност создадени од група лекари и професори во Институтот Уимар во Калифорнија. Што значат овие програми? Тие се скратеници од осумте природни средства, значи во првата програма, nutrition или исхрана, exercise или вежби, water, вода, sunshine, сончева светлина, temperance, воздржување, air, воздух, rest, одмор и trust in God или вера во Бога. Другата е со малку повеќе. Имаме избор, вежби, течности, животна средина, вера, одмор, воздух, абстиненција, интегритет, оптимизам, исхрана и социјална поддршка. Во САД пред 35 години, од страна на двајца истражувачи, Бреслоу и Берг, биле испитувани 6900 лица. Тие живееле во округот Аламеда во Калифорнија и што всушност било испитувано? Им била направена една анкета за тоа како живеат, значи нивниот начин на живот. Овие луѓе потоа биле контактирани после 9 години и за да се види, нели, кој е жив и кој починал. Како резултат на ова испитување биле утврдени овие седум фактори за долговечност. Значи, овие се битните, запамтете ги, седум фактори кои што ни го продолжуваат животот. Ќе мислиме дека се многу едноставни, меѓутоа не се. Нормален сон, 7 до 8 часа на ден. Значи, ова е еден од факторите кој ни го продолжува животот. Секојдневно јадење, појадок. Појадуваме ли? Колку од нас појадуваме? Има ли стразен појад? Има и тоа. Редовна исхрана без јадење помеѓу оброци. И тоа ќе видиме што е. Ниска потрошувачка на алкохол или целосна абстиненција. Тоа е малку проблем во Кавадарци, целосно да му речеш на некој да се откаже од алкохолот. Целосна абстиненција од пушење, телесна тежина во нормални граници и редовна физичка активност. Тие се тие фактори за долговечност. Ќе почнеме од првиот до последниот. Значи, нормален сон 7 до 8 часа на ден. Ако ни недостасува сон, што се случува? Тоа ни делува психолошки. Како? Со оштетување на нашата меморија. Зошто? Затоа што од 22 часот навечер до 2 часот по полноќ, нашата меморија всушност тогаш се случува. Она што сме го учеле, тоа се меморира во тие сати. Ако нас ни недостасуваат тие сати во нашиот сон, тогаш ништо не меморираме во нашиот мозок. Делува емоционално. Човек многу полесно се вознемирува или лути. Недостатокот на сон делува и социјално, човекот станува тежок за комуникација за околните, продуктивноста е намалена, значи помалку иницијатива и неефикасност, и безбедноста, значи намалена внимателност, намалена способност за донесување одлуки, повеќе инциденти, а исто така делува и на здравјето, односно го потиснува имунолошкиот систем. За имунолошкиот систем ќе зборуваме утре вечер. Значи, луѓето кои спијат 7 до 8 часа на ден имаат пониско ниво на смртност од оние кои спијат помалку. Значи, заклучокот од ова е спиите повеќе. И тоа спиење од 10 часот, 22 часот навечер до кај 5-6 наутро. Вториот фактор, секојдневен појадок. Секојдневниот појадок му обезбедува на телото и умот потребното количество храна и енергија. Го подобрува вниманието и способноста за учење. Луѓето кои доручкуваат претрпуваат помалку инциденти. Помага да се избегне попладневниот замор, помага да не јадете помеѓу главните оброци нездрава храна. Значи, ова се мисли помеѓу појадокот и ручекот и помеѓу ручекот и вечерата. Еве еден краток извештај од една писателка. Ова е многу важно. Значи, детето твое има енергичен темперамент и треба да се следи многу внимателно дали си ја почитува диетата. Никогаш не го пуштајте да замине од куќа на училиште без појадок. Не ризикувајте попуштајќи на своите дилеми по прашањето. Општеството има навика и е навикнато да појадува сосем на брзина, но тоа не е најдобриот начин да се грижите за вашиот стомак. На појадок стомакот е во подобра состојба да се грижи за повеќе храна во споредба со второто и третото јадење во текот на денот. Навиката да се јади помалку на појадок и многу на вечера е погрешна. Грижете се појадокот да ви биде најобилно јадење во текот на денот. Значи, се обидувам да бидам наједноставна во излагањата, за да можеме да разбереме полесно. Третиот фактор, редовна исхрана без јадење помеѓу оброци. Еве, имаме овде заболекар и сигурно тоа ќе ни го потврди. Ова се јадење меѓу оброци и оштетување на забите, меѓутоа кај децата. Гледаме хоризонтално колку пати јадат меѓу оброци и вертикално колку број на оштетени заби има кај децата. Ако имаат нула оброци, немаат оштетени заби, ако имаат еден или два оброци, значи јадење меѓу оброци, се всушност четири расипани заби. Ако имаме три навики кај децата, има околу осум расипани заби и кај четири јадења меѓу оброци имаат околу 12 расипани заби. Значи, што е она што е тоа брза закуска помеѓу оброци? Значи, за брза закуска помеѓу оброци се мисли на она брзо јадење, грицкање меѓу појадокот и ручекот и ручекот и вечерата. Таа храна е богата со масти, сол, шеќер и калории. Не достигаат растителни влакна, витамини и минерали. Ја заменува главната храна. А штом ја заменува главната храна, нели, ни го одбива гладот и ние помалку јадеме за главниот оброк. И го помага расипувањето на забите. Како всушност треба правилно да јадиме? Спомна тука господинот, посебно време за секое јадење. Значи, треба да си имаме посебно време за секое јадење и тоа да биде секојдневно во, значи, исто време. Ако појадуваме 7, 8 часот наутро, ручекот треба да ни биде кај 1, 2, нели, попладне и навечер максимум до 7 часот да сме вечерани, за да има, ќе видиме зошто. По завршувањето на редовната исхрана на желудникот треба да се даде одмор 5 часа. Ова запамтете го. Значи, 5 часа од кога ќе јадеме треба да го оставиме желудникот. Не треба да се јаде ништо помеѓу оброци. Во тоа време стомакот ќе ја изврши својата работа и ќе биде подготвен да преземе уште храна. Нередовната исхрана го нарушува нормалното варење, го оштетува здравјето и доброто расположение. Значи, многу е битно и редовно да се исхрануваме. Четвртиот фактор, ниска потрошувачка на алкохол или целосна апстиненција. Во однос на овој фактор ќе го видиме само и зборот самоконтрола, води потекло од грчкиот збор екратеија, што значи добродетел на човекот која може да ги контролира своите желби и апетити, особено телесните страсти. Други зборови кои што го објаснуваат овој збор се умереност, воздржаност, темперамент, апстиненција. Вистинската апстиненција или воздржување не учи да се ослободиме од се што е штетно и да го користиме благоразумно она што е корисно. Значи, тоа е тоа воздржување. Е, сега во однос на алкохолот ќе го видиме и францускиот парадокс накратко. Што е францускиот парадокс? Знаеме дека, нели, во Франција како заштита на земјата е црвеното вино и дали е тоа вистина дека влијае на кардиоваскуларниот систем. Значи, Французите, истражувано е дека, нели, статистички страдаат релативно ретко од кардиоваскуларни болести. иако практикуваат исхрана богата со заситени масти. Значи, тие користат масти од животинско потекло, меѓутоа имаат поретко кардиоваскуларни заболувања. И се претпоставува дека тоа главно се должи на висока потрошувачка на црвено вино во Франција. Зошто? Затоа што црвеното вино содржи одредени полифеноли, како резвератрол, куерцетин, процијанидини и така натаму, кои што имаат позитивен ефект врз кардиоваскуларниот систем. Меѓутоа, дали е ова вистина? Дали овие полифеноли ги има само во црвеното вино? Понатамошните испитувања покажале дека тие фитохемикали се наоѓаат во изобилство во обоената ципа на црвеното грозје. Ние сите имаме скоро овде грозје. Значи, овие фитохемикали кои што му помагаат на кардиоваскуларниот систем се наоѓаат во ципата на црвеното грозје, во некои шумски плодови, во оревот, во маслиновото масло и други растенија. Што значи дека пропаѓа сето ова, дека алкохолот е тој што помага, нели, во кардиоваскуларните, нели, на кардиоваскуларниот систем. Заклучокот од ова не може да се заснова само на тој факт дека виното е тој фактор што придонесува, нели, за да не бидат болни и да имаат долговечност, туку и други работи придонесуваат за тоа. Целокупниот начин на живот на луѓето во Јужна Франција придонесува за нивната долговечност. Тоа се блага клима, социјална поддршка, висока потрошувачка на овошје и зеленчук, големата физичка активност на отворено, одмор и така натаму. Значи, Французите во глобала имаат здрав живот. Дали треба да препорачуваме умерено пиење на црвеното вино? Јасниот одговор е не. Зошто? Затоа што консумирањето алкохол нанесува повеќе штета отколку корист, затоа што алкохолот во основа е отров за организмот. Има многу подобри методи за заштита на срцето и за продолжување на животот отколку користење на алкохол. Дури и Библијата има став за тоа. Не гледај виното кога се црвене, кога се прелева бојата во чашата. Се пие така глатко, а на крај каснува како змија и жилосува како змија лутица. Знаеме лутицата колку е опасна. Светската здравствена организација има исто така став во врска со алкохолот. Вели, иако редовното помало или умерено консумирање алкохол може да придонесе за заштита од коронарна срцева болест, ризикот од други кардиоваскуларни болести предизвикани од алкохолот ни покажува дека не може да се препорача неговата употреба. Значи, Светската здравствена организација не го препорачува алкохолот. Петтиот фактор, целосна апстиненција од пушење, кратки само информации. За време на бременоста, пушењето може да предизвика мала тежина на новороденче и вродени дефекти, физички или ментални. Пушењето е најчеста причина за прерана смрт. Пушачите губат еден ден од животот за секои 8 дена во кои пушат и пушењето го зголемува ризикот од срцеви заболувања, рак, срцев удар, емфизем, висок крвен притисок, чир на желудникот или дванаеспалачното црево или настинка. Шестиот фактор, тежина во здравствените граници, во здравствени граници, значи во нормални граници. Дебелината се смета дека е ризичен фактор за многу болести и придонесува за намалување на должината на животот. Во однос на тежината, кратки совети, треба да избегнуваме крајни диети, да започнеме здрав начин на живот кој може да го следиме постојано. Препорачливо е да ослабнуваме најмногу 250 до 500 грама неделно, не повеќе. Да јадеме повеќе овошје и зеленчук, препорачливо барем по пет на ден. Различни. Изберете интегрални лебови и полнозрнеста храна. Бидете физички активни барем 30 до 60 минути на ден, значи кога се зборува на ден, тоа е за 24 часа, повеќе од 24 часа не се смета. Прифатете помош од семејството, пријателите и групи за помош, изберете храна со помалку масти, особено ако се животински, значи помалку нив да ги користиме. Не ги пропуштајте оброците, подоцна тоа ќе ве доведе до прејадување. Јадете добро на појадок, умерено вечер, избегнувајте задоцнет оброк. Намалување на бројот на десерти, слатки, како и храна со многу шеќер и одмарете соодветно и одржувајте го нивото на стрес под контрола. И седмиот фактор, редовна физичка активност, го подобрува изгледот и го зајакнува организмот. Го зајакнува срцевиот мускул, ја подобрува контролата на шеќерот во крвта кај диабетес, ја подобрува циркулацијата, го намалува крвниот притисок, го зголемува минералниот состав на коските, помага за справување со стрес, го зголемува HDL или добриот холестерол во крвта. Го зајакнува имунолошкиот систем, создава чувство за добра физичка состојба, помага за намалување на телесна тежина кај луѓе со прекумерена тежина и вежбите има такво влијание нели, и врз заштита на хронични заболувања. Светската здравствена организација исто препорачува за ова физичка активност нешто. Значи, иако главната цел на истражување беше да се истражуваат и развиваат препораки за исхрана и правилна исхрана за заштита од хронични болести, беше дискутирано и потребата од соодветна физичка активност на која беше посветено и соодветно внимание во извештајот. Значи, посебно внимание во Светската здравствена организација било посветено за физичката активност. Истражувањето покажува дека во просек секој час што го поминувате во вежбање го продолжувате животот за 2 часа. Значи, за секој час вежбање, животот го продолжуваме за 2 часа. Активните луѓе боледуваат поретко, имаат повеќе енергија, ја контролираат тежината, подобро се справуваат со стрес и имаат повисока самоконтрола. Вежбите како треба да изгледаат? Вежбите треба да се безбедни и ефтини. Најпрепорачливо е шетање на чист воздух или работа во градина. Не се препорачува вежби кои имаат натпреварувачки карактер. Вежбите треба да се редовни, ако може секој ден, во просек барем по 30 минути на ден. Значи, повеќе од тоа, значи, за 24 часа само тие 30 минути не заштитуваат, повеќе не. Значи, секој 24 часа тие 30 минути. Вежбите не треба да бидат напорни, туку пријатни и да се зголемуваат прогресивно. Значи, почнуваме со 10, 15 минути, 20 минути, не одеднаш, еден час и после да ни е страв да почнеме пак да вежбаме. И три кратки заклучоци. Луѓето кои следеле шест или седум од овие здрави навики живееле со 10 до 12 години повеќе од оние со 0 до 3 здрави навики. Просечниот човек може да додаде 5 или повеќе години кон својот живот ако се придржува кон овие седум фактори или здравствени навики кои што ги спомнав. Оние кои воделе здрав начин на живот се чувствувале во просек од 20 до 30 години помлади од останатите. И последниот заклучок, дека нивото на смртноста била директно поврзана со бројот на погрешни здравствени навики. Ако ви се допадна ова кратко здравствено предавање, повелете и на утрешното, што ќе биде за начинот на живот и имунолошкиот систем. Ви благодарам.